Преполни тезги со зеленчук и овошје беше денешната слика од градскиот пазар во Прилеп, но овој пат, како што забележавме, поголем дел од граѓаните се одлучија својата трпеза да ја наполнат повеќе со овошје. Како најосвежителни, се разбира, се лубениците, праските, дињите, а на тезгите пред извесно време се постави грозјето, кое на денешниот пазарен ден се продаваше по цена од 50 до 100 денари за килограм. Продажбата е солидна, велат трговците, но се очекува да се зголеми за празникот Свето Преображение, кој секоја година се слави на 19 август, со што се очекува и цената да биде пониска за разлика од сегашната. Втора недела е, почнаме со 100 денара, сега моментално 80 го даваме. Лично наше е, значи не сум прекупец, мое е грозјето. Втора недела е кај вишка продавам грозје, втора недела. Добро, од неќна беше 80, сега денеска е 50 денара. Према, како иде се, така се намалува, ево. Грозјето има висока цена моментално, затоа што го има поретко. 100 денари негде е грозјето, висока е цената моментално. На почеток сѐ е поскапо. Стотка е високо, нормално. За грозјето 50, 60 динари, 70. Толку е. И сега ќе почне да испаѓаат други сорти и мора да биде грозјето сѐ поевтино. Ама тука ќе биде од 30 денара, подолу нема да биде. Иста е цената тука. Цената е тука спрема квалитетот. Значи, јас го одбирам најдоброто за да го донесам на пазарот. Пазарџиите кои со години се занимаваат со одгледување на лозје и чиј производ го продаваат на пазарот во Прилеп, велат дека годинава имаат големи количини и квалитетно грозје. Тоа значи дека прилепчани годинава ќе имаат можност на едно место да одберат квалитетен грозд за домашната трпеза, но и за подготовка на вино.